Прочитување. Манипулациите на власта со статистичките податоци се огромни. Ќе посочиме како и после објавувањето на податоците од Државниот завод за статистика, Министерството за финансии продолжува да ја лаже јавноста. Срамот е уште поголем, затоа што премиерот Никола Груевски лично искажа повеќе невистините податоци. Прво, Министерството за финансии цела година манипулира дека бруто домашниот производ за 2013 ќе изнесува 8 милиарди и 31 милион евра. Во одбрана на оваа нереална бројка се вклучи и независниот гувернер Богов. Но пред 4 дена Државниот завод за статистика ги демантираше и Министерството за финансии и гувернерот Богов. Бруто домашниот производ за 2013 година според статистика номинално изнесува само 7 милиарди и 710 милиони евра. Излезе на виделина промашувањето на Ставрски за цели 321 милион евра. Второ, Министерството за финансии и понатаму ја фалсификува бројката за бруто домашниот производ. Министерството продолжува да продуцира податоци кои се лажни, а споредува и други податоци со неточна вредност на бруто домашниот производ. Така, буџетскиот дефицит за 2013 година не е 3,9% од бруто домашниот производ, како што велат Груевски и Ставрски. Имајќи го предвид промашувањето од 321 милион евра, буџетскиот дефицит изнесува скоро 4,1% од бруто домашниот производ. Груевски и Ставрски преку веб страницата на Министерството за финансии лажат дека долгот на централната влада за 2013 изнесува 34,3%. Тој изнесува 2 милиарди 750 милиони евра, но тоа се 35,8% од бруто домашниот производ. Заклучно со јануарското задолжување, долгот на централната влада достигна 36% од бруто домашниот производ. Трето, по кој знае кој пат Груевски лаже дека Македонија е четврта најниско задолжена земја во Европа. Се споредува долгот на централната влада со јавниот долг на другите држави во Европа. Тоа е споредување на баби со жаби, како што веќе е познато на јавност. Четврто, го прашуваме директно премиерот Груевски, и како економист, и како премиер. По која економска логика соопштува резултат за наводен енормен раст на градежништвото во 2013. А во истата година имаме рекорден пат на бруто инвестициите од цели 12%. Ова се дел од манипулациите со статистичките податоци на власт. Ако оваа власт набрзо не ги расчисти, тоа ќе го стори идната влада на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам.